Обштинската организација на Црвениот крст од Битола е постојано активна, помагајќи на секој начин во заштитата од коронавирусот. Волонтерите постојано се на терен, им помагаат на ранливите групи граѓани кои можат да се јават на телефоните кои се воспоставени за таа намена. На терен заминуваат со потребната заштитна опрема, ги набавуваат потребните намирници и лекови и потоа ги носат кај оние кои што се јавиле. Ние сме три тима, секојдневно работиме, им помагаме на загрозените групи граѓани кои се погодени од оваа ситуација и ве молиме останатите да останите дома и да бидете безбедни. Помош за купување храна и лекови од нив побара 76 годишната Пандора Стојчевска, која е сама и не е многу подвижна. Јас прв пат сега барам, да ти кажам. Јас ка паднав пред еден месец, ова раката го држав бастуни и слегло од колека, ама сега ме боли. Дали сте задоволни ни вие од ова сега што го сработивме ние? Да, лавда ви е, бравос, фала ви. Дневно имаат по 10 повици од граѓани кои не се во можност да излезат и сами да го набават она што им е потребно. Најповеќе помош бараат повозрасните лица, лицата со инвалидитет, лицата кои што се неподвижни и оние кои што имаат одредена хронична болест. Набавката се врши секој ден од 8 часот до 16 часот. Најчесто храна и лекови и средства за заштита како маски и ракавици. На крајот на денот, после завршувањето на обврските, волонтерите на Црвениот крст ги дезинфицираат возилата и просториите на општинската организација.